Вкупно 25 километри патишта треба да асфалтира Карбинци за да ги поврзе сите села во општината, но и со градот Штип. Речиси половина од оваа должина или 12 километри се однесуваат на поврзување на селото Радање со Штип. 8,5 километри се помеѓу селата Козјак и Припечани, а 4,5 километри асфалт треба да ги поврзат селата Радање и Горни Габер. За сите овие делници општината има веќе готова проектна документација и во континуитет се бараат начини на финансирање, зашто од сопствени средства вака големи проекти е невозможно да се реализираат. Имаме 28 населени места, имаме ограничени средства за одржување на улици и патишта, тоа се наменски средства, некаде околу близу 2 милиона во текот на една календарска година. Така да овие средства се релативно мали, доколку не аплицираме на овие програми кои што ги дава преку Бирото или Светска банка или други донатори, значи, во секој случај ќе биде отежнат пристапот до населените места. Во моментов, општината има обезбедено средства за асфалтирање на дел од патот кон викенд населбата Вртешка и дел од патот Радање – Оџалија. Во вкупна должина од 830 метри, овде инвестицијата е 4 милиона и 600 илјади. Ние аплициравме со 35% од средствата, додека остатокот од средствата се од Бирото за рамномерен регионален развој. Или по тој основ имаме околу 3 милиона и 17 илјади средства од Бирото и 1 милион 637 илјади денари, тоа се средства од буџетот на општина Карбинци. Патното поврзување на сите населени места е приоритет за општината, зашто без добри патишта нема ниту развој. Со изградбата на патната мрежа, која што претставува основа, да кажеме, за луѓето да можат да егзистират, да останат на своите огништа, се создава подобар квалитет на живот, луѓето ќе си го најдат својот интерес да останат во своите населени места и нормално да стварат добра, општи добра, да произведуваат земјоделски производи, да го развиваат сточарството. Секако, за да се асфалтираат 25 километри потребни се и многу пари и многу време. Со која динамика ќе се работи во Карбинци зависи од многу фактори.